بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Благодарноста му припаѓа на возвишениот Аллах субханаху ва таала, створителот на небесата и земјата. Салават и селам на нашиот пратеник Мухаммед салаллаху алейхи ва салем, неговата чесна фамилија, неговите асхаби и сите оние кои го следат и ќе го следат неговиот правец, неговиот суннет се до судниот ден. Почитувани браќа, на вистина суннетот е вториот извор од главните извори на верата после Куранот. А вредноста на суннетот на пратеникот салаллаху алейхи ва салем е исто како вредноста на Куранот, како вредноста на зборот на Аллах субханаху ва таала. Затоа што све што пратеникот салаллаху алейхи ва салем говорил и е негов збор, е збор од Аллах субханаху ва таала. Затоа што Аллах субханаху ва таала велит: "Вама янтиqu анил хава, ин хуа илла вахјун јуха." Мухаммед салаллаху алейхи ва салем не зборвит од својот не зборвит од своите страсти, него тој зборува све што Аллах субханаху ва таала му објавува него, све што Аллах субханаху ва таала му наредува. И во следењето на суннетот на пратеникот салаллаху алейхи ва салем се стигнет радоста во овој свет и во другиот свет, и се стигвит мирот и спасот и сигурноста, затоа што Аллах субханаху ва таала велит: "Аллазина аману ва лам јалбису иманахум бизулмин, улаика лахумул амну ва хум мухтадун." Аллах субханаху ва таала велит: тие што веруваат. Каде веруваат тие? Веруваат во Аллах субханаху ва таала и веруваат дека Мухаммед салаллаху алейхи ва салем е негов пратеник. Затоа што сведоштво на верата, вие знаете дека е темелот на верата. И ние кога велиме Мухаммедун Расулуллах, тука признаваме дека све што е од Мухаммед салаллаху алейхи ва салем е од страна на Аллах субханаху ва таала. Затоа Аллах субханаху ва таала вели: тие што веруваат и нивното верување не го мешаат со зулум, со зулм, со неправда. Учењаците велат која е најголемата неправда? Најголемата неправда е ширкот. Во овој контекст аетот, значи Аллах субханаху ва таала вели: тие што веруваат и нивното верување не го мешаат со што? Со ширк. Аллах субханаху ва таала вели: нивни му припаѓа сигурноста. Сигурноста во овој свет и сигурноста во другиот свет, затоа што Аллах субханаху ва таала ќе ги спаси и ќе ги стави во џеннетот. Затоа пратеникот салаллаху алейхи ва салем што рече: "Ала инни утитул Кур'ана ва мислаху ма'аху." Мене ми е даен Куранот, ми е објавен Куранот и нешто што е слично, исто како Куранот, а тоа е суннетот. Затоа рече пратеникот салаллаху алейхи ва салем во хадисот на Ирбад ибн Сарија радијаллаху таала анху што велит: "Алейкум би суннети." Фатете се цврсто за мојот суннет. А Ибн ал-Кајим рахимахуллаху таала во книгата Рисалатут Табукија
Знаете што вели, браќа? Kullu sharrin fil alami huwa bisebebi mukhalafati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Вели секој шер, секој лошо што го погоди светот е затоа што луѓето му се супротивставуваат на зборот на Мухамед салаллаху алейхи веселем. Не го следат суннетот на пратеникот салаллаху алейхи веселем. Исто вели секое добро што иде е ако тие го почитуваат зборот на пратеникот салаллаху алейхи веселем. Затоа ние денеска во ова што живееме денеска, све е затоа што го имаме оставено суннетот на пратеникот салаллаху алейхи веселем на страна. А Ибн Теймија рахимахуллаху таала велит, ако срцето се ангажираат со бидати, со новотарии, тогаш таја се отстранува и се оддалечува од суннетот на пратеникот салаллаху алейхи васелем. Затоа велит фал кулубу иза штагалат бил бидаи а'радат ани сунен. Вели срцата, ако тие се прекупираат или се ангажираат со што, со бидати, со новотари, тогаш му свртет грб на суннетот на пратеникот салаллаху алейхи васелем. Затоа вие можда ви теквит зборот од еден од табиините што ви кажав дека велит нема човек што ги следи новотариите освен ги мрзит луѓето што го следат хадисот, суннетот на пратеникот салаллаху алейхи васелем. Затоа што тие му се супротивставуваат после на суннетот со нивните, со нивниот разум, со нивниот мозок, со нивните идеи или пак со разни мислења на луѓето и го ставаат зборот на Аллах субханаху ва таала на страна и зборот на пратеникот салаллаху алейхи васелем. Затоа пратеникот салаллаху алейхи васелем вели во еден хадис што го пренесува Абу Хурайра, велит бада ал-исламу гарибан ва саяуду гариба фатуба лил гураба. Велит пратеникот салаллаху алейхи васелем, исламот е почнат како непознат. Исламот кога е почнат како непознат. И после вели саяуду гариба. И пак ќе се вратит како непознат. Фатуба лил гураба. Добар вест за оние што се непознати. Како непознати? Непознати во мислењето на луѓето, за другите што мисле за тие. Останати се овие. Овие не знаат. Овие се во времето на камилите. На светот ние сме во 21 век. Вие уште зборувате нешто што е објавено пред 1447 години, уште зборувате, а Аллах субхану таала овој Куран го има спуштено за кога? Само за времето на пратеникот или до судниот ден? До судниот ден. Неговите зборови нема да завршуваат. И неговото знаење, значи знаењето на Аллах субхану ва таала нема да заврши. Затоа што Аллах субхану ва таала велит кул лау кана ал-бахру мидадан ли калимати рабби ма нафидат калиматулlah. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفدت ولو جئنا بمثله مددا. Allah subhanahu wa ta'ala veli o Muhammed, ako okeanot, morето беше што? Пена, боја да беше боја и да сакае со таа боја да ги пишет Аллаховите зборови, нема да завршит Аллаховите зборови, валау иако 7 океани, во друга ајет велит, ако 7 да се, 7 океани што се во светот, да бидат боја, нема да може пак да ги пишет све зборовите на Аллах субхану ва таала. Не една боја, една пенка океанот колку вода има, кој му да го мери точно. А 7 колку вода има ти? Колку вода има тука? Може некој да го мери со нешто? Не може. Колку литри имат? Може да каже точно? Не може. Ова све да беше боја, немаше да завршуваат зборовите на Аллах субхану ва таала. Цел океан да се трошеше за да ги пишет Аллаховите зборови, не може да му даат крај никогаш. Значи знаењето на Аллах субхану ва таала
и суннетот на пратеникот салаллаху алейхи ве селем ќе бидит до судниот ден, затоа што пратеникот салаллаху алейхи ве селем што рече? Инна Аллаха завали ал-арда фараейту машриqaha ва магрибаха. Аллах субхану ва таала мене ми го доближи светот. И видов што има од исток до запад, што ќе се дешава се до судниот ден. Значи све што ние правиме денеска, пратеникот салаллаху алейхи ве селем го знаеше. Зато не предупредувал што ќе дојде од презнаците на кијаметот. Ние ова што го гледаме денеска е резултат на она што пратеникот салаллаху алейхи ве селем ни кажа и не информираше пред 1447 години. Рече пратеникот салаллаху алейхи ве селем: "Сајати ала наси санаватун хаддаат." Ке дојдет меѓу луѓево, знаете што? Вели пратеникот салаллаху алейхи ве селем, години што луѓето ќе се лажет во тие години. Ќе ги мамет. Што е тоа? Юсаддаку фиха ал-кадиб. На лажго, оне што е лажгов, ќе му велете овој, ја кажуваат, вистината. Ва ю'таману фиха ал-хаин. И ќе се земит како доверлив еден што не е доверлив. Ке му се дават аманито да го чува некој што не го заслужува тоа, што го ќе преварит тоа што му е дадено како аманет да го чуваат. Значи ова све е кажано. Не е нешто интересантно. Не живееме ние само во времињата на камилите како веле тие. Значи ние знаеме све што ќе дојде. И имам кажано дека Абу Дер што рече, дека пратеникот салаллаху алейхи ве селем за све ни даде знаење, дури и за птицата во небото, што мафта со своите крилја. Него нас ни треба само што? Само да се интересираме за тоа. Затоа Ибн Реджеб рахимахуллаху таала во книгата Кешфул Курба фи бајани wasfi хали ахли al-ghurba بعد أن ذكر قول الأوزاعي في بيان الحديث. Ibn Ređeb rahimahullahu ta'ala во својата книга Кешфул Курба фи бајани хали wasfi ahli hali al-ghurba, знаете што рече? Од кога го спомна зборот на Аузаи рахимахуллаху таала, вели еннеху ла јадхабу l-ислам. Исламот нема да се уништи целосно. Ова нема шанси. Но вели што ќе се намали бројот од оние што го следет суннетот на пратеникот салаллаху алейхи ве селем до тој степен што нема да остане во градот или во селото само еден човек. Затоа Хасан ал-Басри рахимахуллаху таала велеше: "Ја ахле суннати тараффаку рахимакумуллах, фа иннакум мин акалли нас." О вие што го следувате суннетот на пратеникот салаллаху алейхи ве селем, бидете милостиви едниот према другиот, затоа што вие денеска и ќе бидите меѓу луѓето во најмал број. Вие ќе бидете меѓу луѓето во најмал број. Субханаллах, исто вели Суфјан ат-Thаури рахимахуллаху таала, знаете што велит? Истаусу би ахли суннати хајра, фа иннахум гураба. Велит, понашајте се добро со оние што го следат суннетот, затоа што тие се гураба, тие се непознати меѓу другите. Ќе останат како непознати меѓу луѓево. Затоа, браќа, овој суннет, ова следување на суннетот сакат сабур, сакат трпение. И во овој пат ќе имаш тешкоти. Ќе се нарекуваш вака, така, ова, она, но барат мудрост и барат трпение. Зашто и на асхабите не му беше пружен патот со црвен тепик. Ајде, машаллах, рековте му веруваме на Аллах, му веруваме на Мухамед салаллаху алейхи ве селем и ето вас црвениот тепик и сите ќе ве почитуваат надвор. Не, обратно, она што нас сега, ние мачно, тие маки што ги имаме ние сега, тие тешкоти што ги имаме ние сега, тие искушенија што ги имаме ние сега, во она што асхабите го има е, знаете што е? Јас му реков најде како чоколадо. Благо, чоколадо благо е.
ако ги разликува, ако ги споредвиме нашите тешкоти и нашите искушења со нивните, ова ништо не е. Ова е рахатлук во нивното време. Посебно во почеток, се зборува за почетокот на исламот. Вие знаете дека на асхабите му прави 3 години ембарго. Ништо да не јадат. Не им давај на асхабите. Ги остави дури од Мека. Ги остави во еден пат во Мека меѓу два брда. Меѓу две планини. И тука сите муслимани собрани, ништо не смееше да влекви тука. Ни храна, ни пиење, ни облека, не му давај ни да се женет. Веќе све ембарго, ништо. Зато веле дури и јаде што? Што јаде? Инсекти, трева. Јаде не само инсекти и трева, него јаде и она изметот од кого? Од животињата. Оние се искушенја, браќа. Не искушенја, ти викна некој. Голема работа, ти викна шо? Тие се искушенја. Абдулла ибн Худзафа ес-Сахми радијаллаху таала анху, еднаш го имам кажано биографијата негова, историјата негова. Читајте историјата негова и другите асхаби. Салман ал-Фариси и другите. Абдулла ибн Худзафа ес-Сахми радијаллаху анху, што рече Омар ибн Хаттаб кога се врати после тој кај него, рече на секој верник, рече, му е обавеза да му го бакнува челото на Абдулла ибн Худзафа ес-Сахми. Што направи овој човек? Овој голем човек. Не голем со тело, голем со срце, со тело не беше голем. Храбар, натре. Тој кога отиде, Омар ибн Хаттаб во 19-та година по хиџретот го пуштил кај кого? Кај царот на Римите, Кајсар, да му прати со војска го прати. Го прати со војска да војуваат против Римите. Кога слушна Кајсар дека муслиманите се упатени за кај него, рече на војниците му, ако моите некој од тие муслиманите, зашто имаше слушнато за храброста нивнова, трпението нивно во името на Аллах, имаше слушнато. Како тие трпее со пратеникот со Аллах, се рече, ако моите, рече, некого да го заробите, роб, да го фатите и да го донесите, рече, кај мене. Значи, да го видам, сакам да видам еден барем од нив, што, знаете, најголемите империи во тогашно време, ги понижие и ги победие. И нема е артилерија, нема е па една саблја, ниту па и панцир кој имаше, кој немаше. Една кошула слаба облечена и империите што се со железо бе војниците, цело со железо облечени и ги понижие. Ама каде? Храброста е во срцето и кога човекот се врзува со Аллах субхана таала. И късметот го фатие Римите на кого? Баш на водичот, на командантот на муслиманите, Абдулла ибн Худзафа ес-Сахми. Каква нафака што се вели, да го фатиш оној главниот, водичот, командантот на војската е вистина ова е како бинго, да ти се погоди. Знаете, кај мушриците, овие командантите секогаш позади војската, таму. Војската напред и во крајот. Не, а кај муслиманите обратно беше, командантот во челото на војската. Командантот во челото на војската. И го фатие. И го однесвет заедно со една група од муслиманите. И ги однесвет кај Кајсар. Царот, големиот цар. Рече, овие се тие, рече да. Му се обрати на Абдулла ибн Худзафа ес-Сахми и му рече, ја Абдулла, рече, ти предложам да го прифатиш христијанството и ќе те пуштам, рече, и ќе те ценам, ќе те правам горд во мојата земја. Рече, ова што го велиш ти, велит, е многу далеко. Јас поубаво ќе сакав, велит, да умрам, или да пати, него да го прифатам она што ти велиш. Тогаш рече, о Абдулла, јас сум цар, рече. Ако прифатиш да бидиш, да ја смениш верата, да бидиш христијанин, како си муслиман сега, рече, ќе го делиме царството. Половина јас,
половина ти, рече. Во половина од земјата ти ќе бидиш цар, во половината друга јас. Знаете кој предлога овој? Каква шанса ти се дава да бидеш најбогатиот човек во тоа време? Плюс цар, да имаш војска, да имаш што сакаш. Рече Абдулла ибн Хузафа му рече, ако ми го даваш целосно она што ти го си цар, на цела земја што ти, го владиш на таа земја, рече. И рече, све што владеат арапите, значи сите земји, цел свет да ми го даваш, нема да ја сменам, рече. Верата на Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, ниту пак една трепка со окото, рече. Види како одговор. Една трепкање со окото, рече. Цел свет да ми го даеш, нема шанси, рече, да ја менам верата. Тогаш виде дека немој така. Знаете што му рече? Му рече на снайперистот негов, тогаш во стрели бе, на стрелачот. Врзете го, рече, на дрво. И гаѓајте го со стрели близу покрај рацете, рече. Немојте да го убиете, за да го уплашете. Само. И, ама тие јаки сме како снайперистите сега. Овде стрела, да близу му помин вид. Кај раката. Так, тој му предложи, прифати христијанство и ќе те пуштам, нема шанси. Рече сега гаѓајте го кај нозете долу. Ај кај рацете не успеавме да го вратиме. Гаѓајте долу, рече, кај нозете пробајте, блиску. Нема ни тука. Не се врати. Тогаш рече пуштете го. Донесете еден казан голем. Полнете го со масло. Полнете го со масло, зашто кога маслото се вренит, е поопасен него водата кога е врена и вриет. Маслото е уште дупло поопасен него и поштетен него водата. Зашто маслото и не се лади лесно. Водата ако капите сега е жешка одма, так се лади, пробајте со масло. Еднаш. Да видиш. Тој нема да се гаси едно време, те печи тубо. Рече полнете го со масло. Го полнете со масло. И рече ставете го во оган, на оган да врие добро. Донесете ги, рече, двајца од муслиманите. Абдулла ибн Хузафа да гледат со своите очи. И ова е, браќа, да видиме искушенијата наши према нивните. Рече, фрлете го еден од муслиманите. Го фрлете едниот, му се топити месото и кожата, му оставаме само коските одма. Во маслото. Му предложи да се вратит, нема, фрлете го и другиот, рече. Од муслима. А овој го гледа, знаеш ти која е болка да само да гледаш и знаеш после тебе што мој да те чекат. Само сега вие, ставете го пред вас ова. Ова масакра. Го фрлете и другиот. Му рече, ке се вратиш? Не, рече, нема шанси да се вратам од исламот. Тогаш, знаете што рече? Фрлете го него. И го фатат војниците, го однесве близу до казанот и почви да плачет. Тие мислеа, ето, се уплаши. Сега ние шанса, му вели на царот, плачет. Овој. Вратете го назад, рече, може да се направи пишман. Ке се направи христијан, ќе ја смени верата. Рече, се направи пишман, ќе се вратиш во христијанство. Рече, не, нема шанси. Па тогаш зашто плачеш, рече? Плачам, знаеш зашто, рече? Зашто ти ќе ме фрлиш во овој казан со масло и ќе умрам, рече, одеднаш, една душа. Јас би посакувал да имам, колку што имам влакна во телото, да имам души, и рече сите една по една да излегуваат така во овој казан. Рече, и да не ја сменам верата од Мухаммед салаллаху алейхи ве селем. Колку имат влакна во телото, кој мој да го прои? Тој вели толку да имав души, сите би ги дал за Аллах. Субхана ва таала во таа ситуација. И види дека со него веќе немат. Овие се луѓе не измисливи, овие се луѓе како да се дојдени од друг свет. Какво верување? Знаеш ти што е она? Да му велиш ти све колку што имам влакна во телото, да ги давам све во овој казан со масло, врено масло, што вриет, за Аллах субхана таала ги подал сите тие.
Рече, знаеш што тогаш на крај рече нешто друго, рече, ќе ти предложам. Што рече? Да ме бацнеш, рече, да ме бакнуваш во челото. Рече, и ќе те пуштам тебе, рече. Рече, ако ги пуштиш и муслиманите други, рече, ќе те бакнувам, рече. Се мисли во себе. Немат проблем, рече, да го бакнам овој неверник, овој зулумчар, рече, а да ги се спасам и сама и да ги спасам и другите муслимани. Рече, и тебе и другите муслимани ќе ве ослободам. И го бакнал во челото. И ги спаси, се спаси тој и ги спаси и другите муслимани. Кога се врати во Медина, кај Омер ибн Хатаб му покажи историјата, Омер рече, се израза многу. Нормално, тоа е храбар човек, знаеш ти што е тоа? Какво гордење со исламот. Рече, на секој муслиман му е обавеза да го бакнува челото на Абдулла ибн Хузафа Сехми и јас ќе почвам прв. Омер ибн Хатаб го бацви челото на кого? На Абдулла ибн Хузафа Сехми. Овие се искушенја. Не искушение ќе ме нарекуваат вака, ќе ме нарекуваат така, ме разбираш, да сум добар и со овие и со оние. Така немат. Аллах субхану таала меѓузона немат во исламот, брачо. Ево ќе ви дам сега еден добар пример и да го памтите добро. И вие и оние што го слушаат. Меѓузона кога си ти меѓу две земји во граница и поминуваш од Македонија, на пример, за Албанија и застануваш во меѓузона. Колку ќе седиш тука? Колку можеш да седиш? Некој од нас минути, некој ако има чекано долго, многу во некоја друга држава подалеку, ојд за неговите потреби да ги заврши и се качи во колата, мора да влегви во едната земја. Или таму, или ваму, кај што беше. Немој тука да седи. Колку ќе седи? 1 сат, 2 сати, 3 сат, мора да влегуваат. И ние во ислам немат меѓузона, не можеш. Немат во исламот меѓузона. Или ќе си во страната на Ахлус Сунна вал Џамаа, или ќе си во страната на бидаџиите. Меѓузона не можеш да седиш. Зашто лицето ќе те излегува. Колку сакаш, на крај едно искушение ќе дојде, морат да се покажуваш кој си. Зашто Аллах субхану таала тоа ти го спреми тебе. И на мунафиците кога беше тишкотијата, тогаш кога асхабите иде со пратеникот да војуваат против неверниците, кога ги повикуваше пратеникот, немојме болни, немат кој да се грижи за фамилијата, кучите опасно е да ја оставиме, најде секакви причини. Не те остават Аллах субхану таала да седиш меѓу зона. Или во зоната на Ахлус Сунна, или во зоната на бидатот, или пак неверувањето. Морат. Ова памтете го добро. И затоа ги гледаме ние денеска. Ахлус Сунна вал Џамаа, ама немој да стојат во Ахлус Сунна вал Џамаа. Мора да влегуваат кај ними, зашто не е Ахлус Сунна вал Џамаа со срце. Ахлус Сунна вал Џамаа тој мисли дека само да клањаше. Не бе, брат. Да клањаат и шиите, и суфистите, и дервишите. Многу клањаат. Ама разликуваат клањањето твое со нивното клањање не е само во формата, туку разликуваат твоето клањање од каде? Од твоето верување и следење на суннетот, на пратеникот саллаллаху алейхи ва саллем. Не е битно дека ти ги креваш рацете или не ги креваш рацете. Ова е суннет. Не е битно ти дали ги врзиш рацете овде или ги врзиш подолу. Ова е суннет. Не е проблем. Кој медхеб го следиш во практикувањето на прописите на исламот, не е проблем. Проблемот е во нешто друго. Проблемот е во новотариите. Проблем е каде? Во она што немат база, темел во исламот. Ова е проблемот. Овде идет после. Се следувате за ова, се следувате за она, се следувате за она, се следуваме за вистината. Тоа е, се следуваш само за вистината, не за ништо друго. Зашто кога ќе им кажеш дека ова не чини, оној што е неправеден зулумчар, се плаши дека зулумот му иде крајот. Идет некој му го кажуваат јавно тоа дека не чини. Морате сега, ако сите бее така да зборве јавно против невистината, ќе владеше вистината и правдата. Ама толку сме валкани како народ, толку сме валкани како луѓе во цел свет, не само овде, што и ние правиме некои други зулуми, затоа се плашиме да зборуваме за зулумот на некого, зашто ние правиме други зулуми.
Ние се плашиме да зборуваме за корупцијата на некого, затоа што ние правиме корупција во друга страна. И Валканиот го знаат Валканиот. Ако зборувам јас против него, тој ќе ми ги стави мене кај имам лажено. Кај имам правено корупција. Кај имам правено зулум. Кај крадев. Затоа после ќе чутам, знаеш. Што се да после кој ќе победи, ќе се приклучам таму. Така рече мунафиките. Аллах субхану таала вели мудебзебине бейне залика. Вели меѓу двете групи одат овие. Каде? Кај што победи таму, со вас сме. Кога гледат дека другите победат со вас. Ние другари бевме, пријатели, браќа, пиевме кафе заедно. Тоа е политиката, знаеш, политичари. Во верата нема политика, браќа. Во верата имат политика на вистината само. Мудрост има, да, имат мудрост. Ама немат политика за интереси твои, туку за интересот на исламот. Ова треба да се сфати. Зашто некој вели, не политика, интерес, интересите. Да не правиме фитна. Не се прави фитна со вистината. Фитна се прави со невистината. Зошто и не вели за невистината негова? Зошто не вели за неговата невистина, за неговиот зулум, дека тој прави фитна? Него кога се објави некој што го прошири сунетот вистината, сака да ја кажат луѓето да го привикуваат во исламот во добрина, ова е прави фитна. Ова е фитна, та знаеш дека е фитна од шејтанот. Шејтанот е тера да велиш дека ова е фитна. Сватете добро еднаш. Аллах субхану таала овој ислам ќе оди напред, со тебе или без тебе. Битно ти што ќе одговараш во гробот. Кога ќе влезеш во таа темнина, усамен таму, гробот е страшен. Влегувај бе еднаш, отвори еден гроб. Отвори една дупка и влегувај натре. И стави штици само, не земја. Штици стави. И пробај. Да видиш колку е страшен. А уште пострашен е кога ќе дојде другиот свет, кога ќе умриш, тогаш ќе биде уште пострашен. Зашто тука има некои прописи друго ван прописите на дуњалокот. Сега тебе не ти се стегнува тебе таму гробот. Ако ќе влегуваш, кога ќе умриш, ќе ти се стегне. Ќе те стегне. Вели пратеникот салаллаху алейхи ве селем, ако се спасеше некој од стегнувањето во гробот, ќе се спасеше кој? Саад ибн Муад. Саад ибн Муад. Што кога умре тој, рече пратеникот салаллаху алейхи ве селем, фронот на Аллах, аршот на Аллах се тресе. Значи ако се спасеше некој, ќе се спасеше тој. Значи чим тој не се спаси, него го стегна мало гробот. Ти или јас ќе се спасиме? Ти или јас ќе се спасиме? За тој ден, ли мисли хада лјауми фаидду. Пратеникот рече за овој ден спремите се. Овде ќе остаи све, ова што те нарекува ти рекое вака си, така си, она си, политиките ќе ти остават една страна, интересот ќе ти остават една страна, ќе те покриет со земја, тоа ќе го земиш ти таму. Твоите дела ќе ги земиш. Пратеникот салаллаху алейхи ве селем вели човекот го следе 3 работи кога умират. Кој го следат? Богатството, фамилијата и делата. 3. 2 се враќаат, едното останвицо со него. Богатството остави све. Што имаш? Ламборџини, Ферари, куќи, вили, базенти, не знам што, кај си биден таму, се слики, што има сликано таму, кај што си биден, све ќе остави овде. Дури ќе даваш одговорност да не си слика негде кај што Аллах субхану таала не е задоволен. Ама ќе се врати ти фамилијата, џеназето, умре џеназето, ќе речат готово, заврши, ни името не ти го спомнет се и облеката ти ја фрлет. Облеката ти ја фрлет. Аман. Ни облеката не ти е стокол те сакај, облеката не ти е сакај поче. Надвор, све. Излезе душата негова, барем све од него, све. Не го сакаме поче, да се врати случајно. Па добро, ти не го сакаше, шучурно се врати, ако се врати. Нели го сакаше многу? Овој човек, татко, мајка, жена, нели многу го сакаше? Шучур што се врати. Ама не се врати, шејтанот ти прави везвесе, зашто не си спреман за таму. И те плашите од средбата со Аллах, со мелекот на смртта. Мислиш дека со тоа смртта ќе оддалечиш далеко, ќе ја фрлиме облеката све, да бегат од сега добро, алва ќе ја име, од сега понатаму за добро да се идет.
Да, за добро да се иде, ако се покаиш и се поправаш, за добро ќе се иде и за добро ќе ти дојде, и берекет ќе ти дојде. Ама не мисли дека облеката ја трна, све што имаше од него офрли надвор или му го даде на некој сиромашен, дека смртта ќе остане далеко од каде. Не, мој последен ден, последна секунда ти да си во ред. Ние пратевме една дженаза и еден оџа беше, умре пред нас, пред моите очи падна. Пред моите очи падна. Следевме друго дженазе, оџата умре пред мене, пред нас падна. Значи, не се, тој дојде да попрати друг, го пратевме и него. Го испратевме и него за ахирет, умре тука, во моментот. Тоа е, за тој ден спреми се. Ама ќе те нарекуваат вака, ќе ти речат вака, абе знаеш ти кои се тие? Не, кои се бе тие? Кои се тие? Дали се под Аллах? Дали е све под Аллах? Под контрола негова? Дали е створение и тој, ко ти и тој? Што има друго? Имат врски со мафија, имат со ова, имат со она, и што? И тие се во контролата на Аллах. Нема да те погоди, освен она што Аллах ти има напишано за тебе. Нема да те погоди, нема шанси да те погоди друго. Ако ти да се криеш, да влегвиш таму во пештера, не знам каде, во камен да влегвиш натре, ако тие Аллах му дале имат наредено тебе да те убиет, ти ќе се убиеш, џабе ти. Ова да го знаеш. Ако има наредено Аллах му дале ти да умриш од нивната рака, ќе умриш од нивната рака. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ. Овој Куран не е спуштен, брача, само да се чита така или мелодија. Не. Аллах вели во Куран: فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Кога иде нивниот афат, нивниот рок, нивниот еџел, لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً. Не може да го закаснет ниту една минута, ниту еден сат. Нема шанси. ولا يستقدمون. Нито и да сакат на некого да му земе душата порано. ولا يستقدمون. Аллах вели немој да го донесет побрзо од она што ја имам напишано. Ама ова не е лесно, ова не е збор да се кажува само. Ја ви имам кажам, не значи ова човекот да не е мудар и да прави глупости. Не, да ја кажат вистината само. Да не се плаши од вистината, плаши се од невистината. Зато кога те прашви некој, абе не се плашиш? Не се плашам. Зошто да се плашам? Нека се плаши тој од невистината, јас од вистината не се плашам. Зошто да се плашам од вистината? Ај нека рече дека не е така. Нека рече бујрум. Не е така. Не е точно она. Да не беше точно она што ти го кажуваш, што ќе ти прави тие тебе. Ама знае многу убаво дека таа е точно и тоа е вистината. Ама сака е да им прават лаги на Аллах субхана таала, сака да го измамет на народот. До кога? Дур да излегвет луѓе што ќе ја кажуваат вистината и нема да му се плашат на никого друг освен на Аллах субхана таала. Аллах вели: وَمَنْ يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ أَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Allah veli, кој некој од вас се врати од исламот, од кога има прифатено ислам, излегуваат од ислам, муртед се прави. فسوف يأتي الله بقوم. Allah ќе дојде со еден друг народ. Немаат потреба Allah за тебе. Немаат потреба за нас. فسوف يأتي الله بقوم. Добро, кои се нивните особини? Кои се нивните особини? يحبهم. Allah ги сакат ними. ويحبونه. И тие го сакаат на Allah. Вистинско сакање. Не мунафички, него вистинско сакање. أذلة على المؤمنين. Милостиви, понижни, добри со верниците, дури и со неверниците, што се добри, што не им нападну, не им прават штета, и со ними се понашаат добро. Бил тој комшија, евреин, христијанин, и со ними се понашаат добро. Зашто Аллах субхана таала вели: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين أن تبروهم وتقسطوا إليهم. Аллах субхана таала не ви спречува, не ви забранува да се понашате добро со кого? Со неверниците
што не ве војуваат вас за вашата вера, против вашата вера. Не ве војуваат, не ве убијат, не ви прават некоја штета и да се понашате со ними добро верит и да бидете праведни со ними. Иззетин алел кафирин. Оштри и горди према неверниците. Не само према неверниците во вера. Тоа е прва линија. Оние што те војуваат, те спречуваат и прават проблеми, оние верниците се оштри према ними. Не можеш да го оставите им да ме понижиш мене. Ти да ме газиш мене. Немојте. Тоа не го дозволуваат ни Аллаховиот закон, ни законот на човечанството. Не го дозволува тоа нешто. Ама Аллах субхана таала вели овие се иззетин алел кафирин, оштри и немилостиви према оние што ги војуваат ними, од неверниците, дури иако се верници прават неправда, овие ги спречуваат од неправдата нивна. Ми велат ова не чини, ова не е добро, овде лажиш, ова е вака, ова е вака. Морат ова ти. И војуваат во името на Аллах субхана таала. Аллах субхана таала вели: "Вала јахафуна лаумата лаим", не се плашат од никого што ќе вели за ними. И ова е благодат на кого Аллах субхана таала сакат му го дават. Валлаху васиун алим. Аллах многу знае. Аллах е најзнаениот. Аллах е најмудриот. Знае со неговата мудрост што има створено и што ќе ни иде, што ќе ни дојде и како не има подготвено нас. Важа добрината на исламот ќе иде. Ама ние сме една генерација растени во што? Растени во страсти. Што треба сакаме да му даме предност на нашите страсти, на нашиот рахатлук. Ја да го имам добро. Другиот нека го газет. Денеска ќе го газет него. Утре ќе те газет тебе. Заутре ќе го газет оној другиот и после тоа ќе ве газет сите како народ. Зашто од каде нема дојдено понижување на нас? Од ова, оставањето на Куранот и Суннетот, на пратеникот салаллаху алейхи ва селем. Добро, ќе земиме сега зашто се направи еден дерс ван добро, во врска со Суннетот ќе земиме само еден или два заборавени суннети или пак што некој ги малу ги практикуваат. Од запоставените суннети или заборавените суннети е мутабаатул муедзини вал муқими ва қаулу мисла ма јакул. Следење на муезинот и повторувањето на неговите зборови. И во езанот и во икаметот. Ова го знаевте дека и икаметот се следува како езанот? Ова е заборавен суннет. Значи се следуваат, како што се следуваат езанот, се следуваат и зборовите на икаметот. Затоа се пренесува од Абу Саид ал-Худри радијаллаху таала анху, вели пратеникот саллаллаху алейхи ва селем: "Ида сами'тумун нида'a фaqulu мисла ма јакулу al-mu'adhdhin." Ахраджаху al-Бухари ва Муслим ва Абу Дауд ва Тирмизи ва Насаи ва Ибн Маџа. Вели пратеникот саллаллаху алейхи ва селем: "Кога ќе го слушнете повикот, значи езанот, тогаш изговорете како што изговара муезинот." Овој хадис е муттефекун алейхи, го пренесуваат и другите, Абу Дауд, Насаи и Ибн Маџа. Исто се пренесуваат од Омер ибн Хаттаб радијаллаху таала анху, дека пратеникот салаллаху алейхи ва селем рекол: "Кога муезинот ќе рече Аллаху акбар, Аллаху акбар, и некој од вас рече Аллаху акбар, Аллаху акбар. Потоа муезинот рече Ашхаду ан ла илаха иллаллах, и тој рече Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Потоа муезинот рече Ашхаду анна Мухаммедун Расулуллах, и тој рече Ашхаду анна Мухаммедун Расулуллах. Потоа муезинот вели Хайя аля салах, и тој рече што? Хайя аля салах или ла хаула ва ла куввата илля билlah. Овде се сменит. Овде велиме ла хаула ва ла куввата илля билlah. Немаат сила, и моќ. Што? Без помошта на Аллах субхана ва таала. Зашто го велиме овој? Ви имам објаснато. Која е мудроста на ова? Која? Нема сила што ќе не спречи. Значи, ако Аллах субхана ва таала не ти дава сила и не те станува тебе за да го обожаваш на Аллах во тој момент, во тој да му се одзиваш на езанот, на повикот,
Ама нема ти не можеш. Колку поминете покрај џамијата, ама не влегнат, езанот се слушат, не влегуваат. Не му дават Аллах субхану ва таала да влегуваат зашто од неговата мудрост. Потоа муезинот рече пак Hayya ala al-falah и тој вели la hawla wa la quwwata illa billah. Потоа муезинот рече Аллаху акбар и тој рече Аллаху акбар. Потоа муезинот рече la ilaha illa Allah, значи крајот на езанот, и тој рече la ilaha illa Allah. Вели пратеникот салаллаху алейхи ва салем халисан мин qalbihi dakhala al-janna. И тој вели la ilaha illa Allah. Вели од се срце ќе влезе во џеннет. Доблест. Ова е голема доблест и голем подарок од Аллах субханаху ва таала. Ова е во повторувањето на кого? На езанот. Множинава од учењаци, но голем број од учењаци вели дека е пожелно исто и во икаметот да се изговара како што велит муезинот. قال ابن قدامة ويستحب أن يقول في الإقامة مثل ما يقول. Пожелно е да изговара во икаметот кога муезинот учи икамет исто како што велит муезинот. Значи да го повторуваат. И ова е фетва на големите учењаци. Ова фетва има дајно и шејх Ибн Баз рахимахуллаху таала. Но добро, што ќе правиме кога ќе велиме кад камети сала? Значи хајале сала знаеме, la hawla wala quwwata illa billah. Добро, кога икаметот кога ќе велит кад камети сала, овде што треба да велиме? Исто нешто велит исто хадис, нешто велит не исто пак хадис. Нема така од ум тебе ти текна исто. Велит исто како што велит. Имате еден хадис, но тој хадис е слаб, за да го знаете. Дека некој велит, дека пратеникот салаллаху алейхи ва салем рекол да се тога го веле тука, aqamaha Аллаху wa adamaha. Аллах нека ја воспостави и нека ја одржи. Значи за што велиме ние? Кад камету сала, кој знае да кажува што значи? Намазот се воспоставува. Значи и затоа тие велет Аллах нека ја воспостави, значи да остане долго време намазот и да го одржува, но овој хадис не е веродостоен и затоа не треба да се кажува, но го велиме исто како што велит муезинот кад камети сала. Значи се повторува и каметот. Ова е нешто ново, учено. Значи кога слушате муезинот исто треба да го повторите и каметот. Другото нешто е донесување салават на пратеникот салаллаху алейхи ва саллем после кого? После езанот. Се пропишува донесување салават за Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва саллем после езанот и каметот со цел возвишениот Аллах да му ја подари високата положба на судниот ден. На кого да му ја подари високата положба? На Мухаммед салаллаху алейхи ва саллем. Се пренесува од Абдуллах ибн Амр ибн Ас дека го слушна на Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва саллем како вели: кога ќе го слушнете езанот, изговорете како што изговара тој. Потоа донесете салават на мене, бидејќи оној што ќе донесе еднаш салават на мене, Аллах ќе донесе 10 на него и потоа молете го на Аллах. Потоа молете после салаватот што да правите? Молите го на Аллах за мене да ми подари ел-василе. Василе е една висока положба, што пратеникот салаллаху алейхи ва саллем вели, таа е положба во џеннет која ја заслужува само вистинскиот Аллахов роб, а се надевам дека јас сум тој. Учењаците велат дека надежта на пратеникот салаллаху алейхи ва саллем ова е како да се покажуваат како модест. Иначе тоа е вистина, зашто надежта на пратеникот вели тоа е вистина дека тоа ќе биде за нашиот пратеник салаллаху алейхи ва саллем, па кој ќе побара за мене вели ел-василе ќе го заслужи шефаетот на пратеникот салаллаху алейхи ва саллем, а тоа е посредувањето. Пратеникот салаллаху алейхи ва саллем да посредуваат за тебе судниот ден. Исто пренесува Џабир ибн Абдулла, пренесува дека Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва саллем рекол: кој ќе рече кога ќе слушне езан: Аллахумма рабба хазихи даъвати таммати
والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Велит, Аллаху мој, Господару на овој потполен повик и овој намаз, во кој моментов се воспоставува. Подари му на Мухаммед салаллаху алейхи ве селем голем степен во дженнетот и секое добро и воздигни го на возвишеното место кое си му го ветил. Че го заслужи мојот шефајт. Судниот ден. Немаат поголема дарба од ова. И подарек од страна на Аллах за една молитва мала да го заслужиш посредувањето на пратеникот салаллаху алейхи ве селем во тој ден кога е најстрашниот ден. Од кога Аллах субхана ва таала има створена земјата и небесата, немаат пострашен ден од судниот ден. Немаат. Освен оние што ќе влегуваат во џехенем, потоа. Ама тоа е во другиот свет. А во судниот ден, што кога ќе се судуваат луѓето, ќе ги земите Аллах субхана ва таала во рачун, немаат поопасен ден од тој ден. На тоа вели пратеникот саллаллаху алейхи ве селем, во преданието кај Бейхаки постои додаток. Ова пазете, зашто ова не е веродостоен хадис. Иннека ла тухлифул ми'ад. Некој велет после ова. وبعث مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. Во Бейхаки, зашто некој го сака Бейхаки. И вистина и ние го сакаме зашто е ахлус сунна вал џамаа. Некој го спомвета, него следет неговите мислења. Иннека ла тухлифул ми'ад, навистина ти никогаш не го прекршуваш ветувањето. Забелешка некои луѓето во довата по проучениот езан даваат ати Мухаммеден или василата вал фадила од дараџат алијата рафиа. Алијата рафиа. Овој збор не е веродостоен од пратеникот салаллаху алейхи ва селем. Доволно е за денеска до овде. Го молиме на Аллах субхана ва таала да не научи од она што не знаеме, да ни подари корисно знаење и да го следиме сунетот на пратеникот салаллаху алейхи ва селем и во видливото и кога сме во каде? Во невидливото, каде што не гледаат луѓето, не гледаат само Аллах субханаху ва таала да не направи цврсти во сунетот на пратеникот салаллаху алейхи ва селем и да го покажеме вистинскиот збор секогаш се до смрт. الله دا نغردي وأقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.